Почитувани добар ден ги следите вестите на Канал 8. Идната година во Кочаник ќе започне кампања за подигање на свеста кај граѓаните за подобрување на јавната хигиена за да се врати епитетот најчист град. Активноста заеднички ќе ја спроведуваат граѓанскиот сектор и локалната самоуправа со подршка од комуналното претпријатие Водовод и надлежните инспекциски служби. Од почетокот на 2019 година во Општина Кочаник ќе започне широка кампања за подигање на свеста на граѓаните за подобрување на јавната хигиена. Во активностите се вклучуваат локалната самоуправа со подршка од комуналното претпријатие Водовод, како и невладиниот сектор, односно граѓанското здружение Еднакви за сите и надлежните инспекциски служби. Главно мото и цел на кампањата е Кочани да го врати епитетот најчист град, што неколку години поред го носеше пред повеќе од една деценија. Тоа беше повод да се одржи и работна средба со председателите на местните и урбаните заедници, на која се разгледуваа конкретни проблеми од јавната хигиена и начините за нивно ефикасно решавање. Зашто поголема оперативност од комуналното предпријатие Водовод најавија оти е започната и постапка за техничко доопремување. Веќе финанска конструкција е направена за обновување на возниот парк во самото комунално јавно предпријатие и тоа се однесува најповеќе на сакаме да земеме една нова машина, тоа е метларка, специјално возило метларка за метење на самите улици, сакаме да земеме една машина, специјално возило цистерна за перење и миење на самите улици и сакаме да земеме оваа година една машина ровокопач или мултифункционална машина за одржување и на водоводните канализационните линии и исто така да можеме да ја праќаме и на сервисирање на дивите депонии кои што се формираат. Ова е отприлика еден план со три нови возила покрај веќе реализираната јавна набавка од оваа година, која што комуналното јавно предпријатие од собствени средства веќе чека на реализација некаде во февруар месец треба да стигне нова ѓубрарка, најголема 22 кубични метри со за подигање контејнери и канти. Канти од 120, 240 литри, контейнери од 1,1 метар кубен и контейнери од 5 метри кубни. Со оглед што слични кампањи имаше и во изминатите години, а ефектот беше занемарлив, на состанокот се најави сериозно спроведување на законските прописи за јавна хигиена и изрекување казнени мерки. При тоа, освен парични казни, како дополнителна санкција беше предложено прекршителите да се вклучат во спроведување општокорисна работа за чистење на јавните површини. Службите кои се под општина Кочани во делот на инспекциските служби на редарите, мислам дека тие како законска врска има таа мерка. Оваа година, како што кажа и градоначалникот, не е искористена. Со обид да се тоа наметне, како нели да не се оди одма со репресии и со казни, меѓутоа очигледно е дека немаме во тој дел некое подигнување на свеста, така да 2019 година предпоставувам дека ќе мора да се случи нешто такво. Не е пожелна комерка, меѓутоа е неизбежно. Освен подобрувањето на хигиената во урбаното подрачје, една од главните точки на действување во кампањата ќе биде да се чистат и постојните, како и да се спречи создавањето нови диви депонии во околината на градот. За реализација на целата кампања за враќање на епитетот најчист град ќе се подготват информативни и пропагандни материјали, за што поголем дел од граѓаните да се запознаат со иницијативата, а своја подршка ќе дадат и медиумите. Градинката во Видница го комплетира неопходниот кадар за потребите на згрижените дичиња кои во моментот се околу 400 на број, а деновиве заедно со уште 18 други градинки потпиша договор за проектот инклузија на деца роми со кој во 2019 ќе бидат згрижени 20 деца. Повеќе од 500 деца од ромска националност само во Виница во изминативе 12 години биле активно вклучени во проектот инклузија на деца роми, кој го спроведува градинката Гоце Делчев во соработка со ромскиот едукативен фонд од Будимпешта во рамките на декадата на ромите. Нови 20 дечиња ќе имаат бесплатна предучилишна социјализација и во 2019 година. Деновиве во Министерството за труд и социјална политика, директорката Наташа Анакиева и градоначалникот Ивица Димитров потпишаа нов договор со Ромскиот едукативен фонд. Продолжува проектот да функционира, значи го потпишавме со едукативниот ромски форум од Будимпешта, кој проект трае од 2006 година. Значи во него ќе бидат вклучени 20 деца ромчиња на возраст од 3 до 6 години, се со цел значи да се
подигнат сваќањата, размислувањата на родителите да нема бариери, значи за дечињата во предшколските установи како нели предуслов за солидно и добро образование. Во петте објекти на Виничката градинка во моментот се згрижени повеќе од 400 деца. Листа на чекање нема, а дефицитарниот технички и стручен кадар се комплетира. Листа на чекање моментално значи нема. Сите барања што беа поднесени во септември месец се одобрени, значи сите дечиња се вклучени во воспитните и јаслените групи. Моментално се запишани 430 дечиња, од кои нели две се во градските два клона и другите се во три населени места, значи Блатец, Расино и Истибај. Оваа година за 2018 имавме доста вработувања, што не е доволно, но е задоволително. А вака вработивме 15 луѓе, од кои се повеќето воспитувачи и негователи, значи од воспитниот кадар. Имаме и од техничкиот кадар, хигиеничар и готвач и помошник готвач. А за наредна 2019 година планираме значи да го прошириме, значи стручниот кадар со тоа што нели на повидок ни вработување за педагог, логопед, дефектолог. Во 2019 година ќе се активира и центарот за ран детски развој во село Лески, каде се очекува да бидат згрижени децата од предучилишна возраст од ова село, така што од поголемите села уште Јакимово станува приоритет и во најава за изградба на објект за згрижување на најмалите. Соликовна работилница за учениците од основните училишта во Кочани заврши проектот со кој децата од ромска етничка припадност треба да се вклучат во редовниот образовен процес. Носител на активностите беше Сдруженијето Авена, а се реализираа со финансиска подршка од фондовите на Европската Унија. Ликовна работилница за учениците од основните училишта од Кочани се реализираше како завршница на проектот «Сите заедно на училиште», што главно беше наменет за децата од ромска популација. Во просторите на основното училиште Никола Карев, учениците цртаа на мотиви за етничка и друг вид толеранција. Од Граѓанското здружение Авена, која е носител на проектот, рекоа дека во изминатите месеци се постигнати задоволувачки резултати, посебно во запишувањето на училиште на децата кои воопшто не посетувале настава. Важна улога во тоа е одиграла соработката со невладините организации, како и со педагошко-психолошките служби од основните училишта Раде Кратовче и Марина Попиванова. Се наоѓаме во основното училиште Никола Карев, каде се реализира моментално ликовна изложба, која што ја спроведуваат учениците на тема ромска заедница и ромска култура. Ќе бидат доделени награди за најуспешните учесници и со ова фактички се дава еден завршеток или едно финална манифестација за успешноста на проектот кој успеа да вклучи поголем број на роми во основното образование. Темите на кои цртаа учениците беа по слободен избор, а во рамки на ликовната работилница беше упатена и празнична честитка на македонски и на ромски јазик. Јас сум Ерсен Джани Бишоп. Во новата година ви посакуваме многу подарци под вашата елка. Многу среќа во вашиот дом и уште повеќе љубов во вашите срца. Среќни празници. Бахталоне ковол туморо беш ме дава туменге бакчиш и за келка. А ерлимене ковол туморо кересте. Во рамки на проектот што го реализираше Сдруженијето Авена, беше изработена детална анализа за состојбата со изостанување на децата роми од училиште, а околу 20% од нив кои задоцниле со упис во прво одделение веќе се вклучени во наставниот процес. Проектот «Сите заедно на училиште» беше финансиран од Европската Унија како подгрант од програмата «Градење посилно граѓанско општество» за поттикнување на напорите за унапредување на образовната инклузија на ромите во Македонија. Стартуваа представите на новогодишниот концерт на учениците и наставниците од Основното музичко училиште Христо Јуруков. Дневните представи се за учениците и се од 11 и 13 часот, а вечерните се наменети за граѓаните и ќе бидат изведени на 27 и 28 декември со почеток во 19 часот.
18-тиот новогодишен концерт на Основното музичко училиште Ристо Јоруков стартуваше на 25 декември со два дневни концерти. Учениците свечено и убаво облечени, како и насловот музички снегулки, на сцената изгледаа како вистински снегулки. Дневните представи, кои се пет на број, се наменети за учениците од основните училишта, а в четврток на 27 и в петок на 28 декември ќе бидат изведени вечерните концерти кои се наменети за граѓаните со почеток во 19 часот. На концертот учествуваат учениците од прво до девето одделение кои што учат во музичкото училиште и кои го сочинуваат малиот и големиот хор, а некои се дел и од оркестерот, но учествуваат и поранишни ученици кои завршиле во училиштето, како и нивните наставници, но и надворешни соработници. Интересна музичка програма и добар избор на композиции и годинава, заради што концертот вреди да се погледне. Влезници за концертот може да се купат на билетара во Центарот за култура Бели Мугри од 10 до 15 часот, а изнесуваат 150 денари. Концертот е под покровителство на Општина Кочани, а главен спонзор е компанијата Ината. Ученикот Владимир Грчев од Основното училиште Свети Кирил и Методи го освои првото место на светскиот натпревар по математика по Brain-on-Brain програмата во Дубај, во Обединетите Арапски Емирати. Ова представува голем успех за него, за училиштето, како и за градот Кочани. Прво место за ученикот Владимир Грчев од трето одделение од Основното училиште Свети Кирил и Методи на светското првенство по математика по Brain-on-Brain програмата во Дубај во Обединетите Арапски Емирати. Ова е голем успех како за ученикот, така и за училиштето и градот Кочани, бидејќи станува збор за надпревар на светско ниво, а ученикот се покажа најдобар. 3 минути има 35 задачи, колку решиш, колку се точни, толку поени и така ги дават наградите. Аз ги освоив на сите три надпревари прво место. Прво бев овде во Кочани по Brain-on-Brain, па се овде ми бев овде во Кликер, односно и ментор ми беше наставничката Благица, а сега одам во Скопје, во аеродром, и наставничката ми е Марија. Ова представува за мене еден голем успех и ќе продолжам и понатаму. Во текот на месец ноември, ученикот Владимир Грчев од нашето училиште, Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, оствари голем успех на меѓународното првенство по математика по Brain-on-Brain програмата во Дубај и во Обединетите Арапски Емирати. Станува збор за многу талентиран ученик од одделението на наставничката Гордана Костадиновска, кој има само 8 години, а веќе постигнува огромни резултати, како на општинско ниво, така на регионално ниво, исто така и на државно ниво, а како што напоменав предмалку, пред еден месец освои мощна висока награда и на светско ниво, односно освои прво место по математика на меѓународниот надпревар кој што се одржа во Дубај и во Обединетите Арапски Емирати. Имено ученикот Владимир Грчев учествуваше на светското првенство кое што се одржуваше по Brain-on-Brain програмата кое што се одржуваше во Дубај во Обединетите Арапски Емирати, каде како што реков и предмалку го освои првото место. Можеме да се пофалиме дека ова е мощен голем успех не само за ученикот Владимир Грчев, туку и за неговата фамилија, а исто така представува многу голем успех и за нас како училиште, и за нас како општина и воопшто за Република Македонија, бидејќи ваквите деца во денешно време се навистина редкост. Јас му посакувам уште поголем успех на нашиот ученик Владимир Грчев и се надеваме дека во скоро време повторно ќе постигне вакви завидни резултати. Целта на програмата Brain-on-Brain е детето да ја разбуди гениалноста и да постигне повеќе цели во животот, користејќи ги максимално менталните способности. Мисијата на програмата е децата да бидат самостојни и одговорни личности, кои со своето поведение ќе бидат лидери и модел за пример на другите.
Брејно-брејн програмот потикнува децата да развиваат основни вештини, меморија, визуелизација, математички вештини, решителност, дисциплина, трпение, концентрација, брзина и точност, зголемен капацитет за учење, фантазија и креативност, слушање, самодоверба, творечко и интуитивно мислење и лидерство. Станува збор за иновативна меѓународна програма за развој на интелектуалните и животните вештини и способности кај децата на возраст од 4 до 14 години. Следува информацијата од спортот. Ракометниот клуб Младинец од Кучани беше најдобар на првиот турнир од мини-лигата што ја организира ракометниот клуб Металург од Скопје. На турнирот настапија екипи од Кучани, Берово, Винница, Пробиштип, Македонска Каменица и Крива Паланка. На првиот турнир од мини-лигата на Академијата Металург за сезоната 2018-2019, што е дел од надпреварувањата за регионот Исток, а што се одржа во Кочани, најдобри резултати прикажаа домашните ракометарки и ракометари, членови на ракометниот клуб Младинец. Оваа сезона во регионот Исток се надпреваруваат екипи од ракометната школа на Металург кои функционираат во Кочани, Македонска Каменица, Крива Паланка, Берово, Виница и Пробиштип. На турнирот во Кочани, децата се надпреваруваа во три возрастни категории, за ракометари родени 2004-2005, за ракометари и ракометарки од генерацијата 2006-2007 и за ракометарки и ракометари од генерацијата 2008 и помлади. Ракометарите на Младинец на четирите надпревари забележаа исто толку победи, со што со право се вбројуваат меѓу фаворитите. Кај генерацијата 2004-2005 во машка конкуренција, Младинец го победи тимот на Торо Спорт од Виница со 16:14. Сличен успех има и нивните клубски колеги од генерацијата 2006-2007, кои славеа победа против Астра Спорт од Каменица со 18:17. На победа се радува и момчињата родени 2008 и помлади од домашната екипа, кои ја совладаа Крива Паланка со 19:17. На крајот, девојчињата од генерацијата 2006-2007 исто така беа подобри од своите врснички од Крива Паланка, победувајќи ги со 9:07. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во ова издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатна вечер. Дојдувајте.